Во Блакпораз бројот на правачиња кои од следната учебна година ќе седнат во училишните клупи во деветолетката Свети Кирил и Методеј во Македонска Каменица. Заклучно со последниот ден за упис, овде се запишаа 64 ученика, а дополнително се очекува бројката да биде зголемена за 2 до 3 дечиња. До сега, значи, поднесени пријави за правачиња имаме околу 64. Значи, очекуваме уште 2 до 3 дечиња кои што не се јавиле да се јават накнадно. За разлика од од претходната година, учебна 2016-2017, значи, бројката на уписот на дечиња е скоро иста, значи, и во последните неколку години имаме пораст на уписот за правачиња. Во Македонска Каменица годинава радува фактот што иако во мал број, неколку дечиња во училишните клупи се враќаат од странство. Имаме и такви дечиња кои што неколку дечиња кои што имаат враќање од странство, затоа што сакаат нивните дечиња да учат во Македонија и на македонскиот јазик. Во останатите општини во истокот статус кво кога е во прашање бројот на новозапишани правачиња. Во деветолетката Ванчо Прке во Делчево ситуацијата е најповолна. На сметка на 57 полуматуранти колку што годинава го напуштаат училиштето, во училишните клупи од следната учебна година ќе седнат 65 правачиња. Ова за директорот на училиштето е добра вест за наставниот кадар. За следната година очекуваме дека бројката ќе биде некаде околу 65 правачиња, со тоа значи сите колеги можат да бидат сигурни дека ќе има доволно ученици, значи навестуваме една добра учебна година, така. Во втората делчевска деветолетка Свети Климент Охридски годинава за прв пат настава во прво одделение ќе следат 64 правачиња. Вкупната бројка на новозапишани правачиња која во Делчево изнесува 129, ни оддалеку не е слична со она од претходните години, кога во Делчево настава за прв пат следеа над 170 правачиња. Севкупната статистика за најисточните општини Пекчево и Берово вели дека и таму ситуацијата не е розова. Ако во Пекчево очекувањата на директорот за упис на правачиња биле над 40, во деветолетката Ванчо Китанов во Пекчево запишани годинава се 33 правачиња. Во Берово пак општинското основно училиште Делилјо Малешевски наместо очекуваните 80 запиша вкупно 65 правачиња.